20 дена по донесувањето на одлуката за распишување на референдум за договорот со Грција, се уште не е позната сумата која ќе се потроши за референдумската кампања. Целосната сума се очекува в среда да ја соопшти владата. За кампањата, досега само Министерството за одбрана излезе со информација дека на располагање ќе стави околу 1 милион евра. Но реагираа од опозицијската ВМРО-ДПМН. Според нив, условите за работа во армијата никогаш не биле полоши, бидејќи, како што велат, парите наменети за одбраната се трошат за се друго, само не за армијата. Додека војниците немаат платен превоз, работат во стари униформи, а нивното мение се посиромашно, Шекиринска од буџетот на Министерството за одбрана дава 1 милион евра за референдумска кампања за разобовување на капитуланскиот договор со Грција. Очигнадно, војската не е приоритет на Шекиринска, па затоа наоѓа пари за се, само не и за војниците. Министерката Шекеринска, но ова возврати дека тие пари и онака биле планирани за слични активности. Од СДСМ вела дека со влегувањето во НАТО и Европската Унија, секој денар ќе се исплати. Членството во Европската Унија носи подобар животен стандард, повеќе пари, поголеми фондови, инвестиции, вработувања, економски раст и развој. Дуј пак со апел до диаспората да го искористи правото на глас. Референдумот за интеграцијата на земјата во ЕУ и НАТО е од исклучителна важност за еднината на земјата и граѓаните, така што ги покануваме сите составни елементи на општеството да се мобилизираат за да се одреди безбедноста на еднината. Опозицијската ВМРО-ДПМН се уште тактизира и не открива со каква стратегија ќе настапи за референдумското прашање.